Драги гледачи, добар ден. Ние сите знаеме дека постојат четири годишни времиња, тоа се пролет, лето, есен и зима, што рекол колегата Вивалди од Кватро Стаџоне, и секое време си е по нешто карактеристично. Пошто више нема скијање на шапка, пошто е лето, ни остануваат само летните спортови за базени, за езера, као што се Липковско, Тиквешко, Охридско и другите базени што се при Скопје и околината на Македонија, така да кој поминал одличен, кој не, сите се забављаат, еве, као што може да видите. Овде. Е, као што може да видите, весело, децата си играат, се баѓаат, некој поминал многу добар, али тоа не е разлог да нема капачи и све. Као што може да видите, секаде е весело, уосталом доста со вашиот репортер Заварај, ќе поразговараме со еден млад дечко. Дечко, може ли за нашата телевизија да кажете како се забављате, од што живеете, како е, убаво ли е овде? Шо да ти кажам, бе, ботка? Не ми се прави муавет. Да ти кажам најискрено. Ова луѓе ли се, стока ли е, ја ова не знам, стварно, е, види, ѓубре по базенот, сега, гледај што ова. Тихо таму ти, паплено на мошко, е. Е, госпожа, ај прибери си го малиов, молим те. Батка, селјачана невидена. Шо да ви кажам? Е, кој што може да гледате, доаѓаат со прљави нозе доле, цело дно е кало. Доаѓаат прљави, доаѓаат прљави. Дечки, бе! Абе, имаш корпа тамо, бе, кај фрлаш? Е. Корпа имаш, бе, корпа на 3 метра. Бог да чува. Батка, ја верувам дека е криза. Мислам, све ми е јасно. Али тоа не е разлог луѓето да баталат и екологија и чистота и све. Е, абе, тргни кучето тамо, луѓе лежат овде, ми кења, ми моча, бе, мочко еден. Батка, не ми се прави муавет, шо да ти кажам. Тоа е тоа. Ете, драги гледачи, тоа беше за вашата телевизија, Миле Паника, за вашата телевизија, од едно летно рајско место за вашата телевизија. Пријатно.